Од државотворна, СДСМ се претвори во партија на профитери, изјави денес во Виница премиерот Христијан Мицковски, запрашан за коментар на заклучоците од вчера одржаниот конгрес на СДСМ. Јас само можам да кажам дека од оној фолклор кој што сме навикнати да го слушаме, не видовме ништо поразлично. За жал, СДСМ продолжува да биде мекото ткиво во македонскиот национален идентитет. Јас жалам што од некогаш државотворната партија се претвори во една група која што се бори за да го штити својот личен интерес, но тоа е што е сега. Тие одбрале таква политика, така да се однесуваат. Ние тука не можеме ништо повеќе да сториме, затоа понекогаш и можеби не треба да коментираме сѐ што тие кажуваат. Вчера СДСМ го одржа 35-тиот конгрес, на која, меѓу другото, е усвоена платформа „Твоја држава, твоја шанса“, а пораката оттаму е следната. Вистинската социјалдемократија не ја мери државата по висината на говорницата, туку по висината на платата, по правото на лекување, по квалитетот на училиштето, по достоинството на пензионерот, по сигурноста на работникот, по шансата на младиот човек да остане дома не од инат, туку од надеж. Таа не верува во милостина, туку во вистинска праведност. Социјалдемократијата значи траен систем што му овозможува на секој чесен човек да живее од својот труд. Тоа е и духот во кој европските социјалдемократски партии ги дефинираат своите вредности.